Двајца браќа синоќа во Беровско Умлено делеле имот со шипки. Спорна за делба за нив била куќа од 150 метри квадратни, наследство од родителите, кое тие требало да го добијат по половина. Делбата не им била братска, туку по принципот „едно тебе, две мене“, што била причина за жестока кавга, клетви, пошто очите на двајцата им гледале на крв. Едниот бил побрз, па по братот удрил со шипка, директно по половината, и тоа безмилосно и неколку пати. Престанал дури кога овој во силни болки почнал да повикува за помош. Соседи итно го префрлеле во кочанската, а потоа и во штипската болница, каде се констатирани повреди, за чие лечење е неопходен болнички третман. Случајот го расчистува полицијата, а работа веројатно ќе има и за судовите.